Mnogo mi je milo što se spasivte. Знайки твоята помощ, ќе ја памтам дори сум жив. Има ли нешто од Полат? Се уште нема, Снег. Здраво, мајчице. Добро вечер, мајко. Го најдовте ли син ми? Тогаш зошто дојдовте? Што правите тука? Одете и најдете го син ми. Одете, ве молам. Ќе го најдеме, мајко. Жено, децата едвам се спасиле. Дозволи им да се издишат. Јас не знам дали син ми дише. Нека се издишат тие, дури го бараат Полат. Татко дозволи ни да одиме. Мати, синко. Синко. Не забележувајте и. Таа е мајка. Кај нас е вината, татко, не е кај назив е мајка. Се уште не го најдовме братот. Мати, и вие сте мои деца. Внимавајте на себе. Инака болката на Полат е доволно тешка. Не додавајте и вашата тага. Татко, јас сум готов, истоштен. Ситуацијава ме истошти. Не знам што да правам. Иди цврст, синко. Не паѓај во безнадежност. Заслони се со вербата. Господ им помага на оние на кои веруваат. Абдуле, сине, вас ве доверувам еден на друг. Не сакам половина мисли да ми останат со вас. Добро, тато. Престани да плачеш и да кукаш. Ќе правиш оно како што ти велам. Се додека ми дадеш дете. Затоа грижи се добро за детето во стомакот. Ега, дјецо, помин, Полат. Животот ми го одложиш мене. Што ме врза, сигурно. Имаш начин за да ми наплатиш за тој долг. Ако ти кажам колку е вреден твојот живот, и самиот ќе се зачудиш. Ете сега сумњиво. Колку вреден бе, са? Ич не прашувај. Не можеш да дадеш повеќе од тоа. Не замирувај за мојата дарежливост. Ќе те удавам по пари. Јас те спасив од давење во вода.
Овој разговор не ти доликува. Изет, тогаш кажи ми на кого ме продаде. Се уште не заврши пазарењето. Има две конкуренции во борба. Ќе видиме кој ќе даде повеќе. Изет, ти препорачувам да ме продадеш на оној што ќе ме убие мене. Ви се колнам во мојата чест дека ќе го најдеме во најкусо време. Секако. Што е? Господине, го идентификувавме човекот. Оној што умре е човек на поранешност најпризна турска држава, со кодно име Кара. Мислам дека Кара е другата личност. Ми издодеа од разгалените деца на турската држава. После 2 акции, мисла дека може да се борат против секого. Мора да им се докажеме. Сега го, господине. Да го уништиме Кара и сите нека видат што значи нас да ни се противиш. Излези надвор. Погледни ме. Најди ми двајца нуркачи. Ќе одат во потонатиот брод. Бато, обвинителството испрати екипа и ништо не најде. Дали беа твои нуркачи? Не, бат. Синко, ќе се спуштите долу и нема да се вратите се додека не ми најдете нешто. Ако излезете без да најдете, ќе ви удавам на лице место. Не гледај ме така чудно. Ако ти не најдеш нешто, ќе пукам и во тебе. Ајде, не чекај, веднаш прави што ти кажувам. Каде е овој Аптухеј? Отиде да ја однесе Гаја. Јас ти верувам. Ќе се види со старците и ќе ја решат состојбата. И тој ако се врати празен и него ќе го пукам. Бато, сите не испука, бе. Што ќе правиш сам после? Што ќе правам? Ако јас не го најдам братот, ќе се пукам во мојата глава. Ајде и ти најди нешто, бе. Нас како некои торби не собраа, а вие само седевте и гледавте. Вас ве спаси човекот што го пративме на терен. Кога те прашав тебе уште првиот ден, ќе му впереше пиштол на Кара. Напротив, вие непотребно ризикувавте. Ние не те обучивме за полот, туку за државата. Полот, ти, јас. Денес нема, утре не нема. За Полат Алемдар книгата толку брзо ли решивте да ја затворите? Абдулхеј, од кога почна да живееш спрема емоции. Луѓето создадоа бум околу Полот. Додека вие се занимавате со него, ти ги нападнаа сите наши институции. Полат Алемдар токму заради тоа мора да го најдам. Неговото отсуство им дава храброст на овие. Мислите дека вие сте единствените мисионери во оваа држава? Мислите дека ние само тука работиме со Израел, Русија или пак со Иран? Многу бројни пријатели се задолжени во Африка, Средниот Исток, Балканските држави, Туркинстан. Сите се деца на оваа држава, како и вие. Ако живее оваа држава, ќе живее и Полат Алемдар и сите останати мисионери. Господине Ешерев, бидете поконкретен. Сакате да се откажам од шефот, тоа ли? Не, ги сакаме документите што ги има Полат Алемдар. Штом ви требаат документите, кога го одбравте на негово место? Се уште нема таква одлука, но безбедноста на тие документи е важна.
Тогаш документите се кај мене. Неговата функција дајте ми ја мене. И ти стана зависник од оваа метропола. Песо еден. Председателе, во метрополата ме донесаа присилно. Иди умрен и признай дека си агент. Не ме предизвикувај. Председателу, јас ниту малку не изгубив вербата во организацијата. Се колнам. Заза ме зеде и присилно ме донесе тука. Од каде те зема? Тој стар феудалец. Што прави на планина? Председателу, тој дојде да се види со председателот Джемал. Ме виде и присилно ме донесе до тука. Председателу, не прашувајте го повеќе. Да пукам во неговиот череп. Јас не се сомневам во лојалноста на мојот пријател Мико. Дали тој феудалец се види со Джемал? Не, председателу, не успеа. Од сега твојата должност да ќе продолжи кај Заза феудалецот. Ќе ги анализираш неговите намери кон нашата организација. И најважно од се, ќе ја откриеш причината за неговиот интерес кон пријателот Джемал. Како ќе наредите, председателу? Бато, се јави Аблохеј. Американците не дешифрирале. Малку задоцнија. Бато, повторно ќе исчезнем. Вие ќе исчезнете. Ти и Ферман. Ниту носовите нема да ги извадите од овде. Омер ќе се врати на неговата рутинска должност. Сега помирете се. Ова работа завршува овде. Ајде да ве носам на вечера покрај Босар. А ако умреме, ќе знаеме дека сме имале еден убав ден на овој свет. Кога ја изгуби ти вербата во мене? Татко ти не започна сега да плива во овие води. Се си има свој крај. Признај дека си стар за ова. Ако треба ќе го заковаш овој безумник. Никаде нема да оди. Добро, бато.